Отворена изложбата посветена на 100-годишнината од раѓањето на познатиот српски архитект и уметник Богдан Богдановиќ во Уметничката галерија Безистен во Штип. Историчарот Маре Јанакова Грујке од Белград од настанот потенцираше дека изложбата не е само културен настан, туку и потсетник за ослободувањето од фашизмот и победата над злото во Втората светска војна. Таа топло ги покани штипјани и сите заинтересирани да повелат на оваа изложба, која што има големо значење за Штип. Danas otvaramo izložbu koja je posvećena 100-godišnjici rođenja Bogdana Bogdanovića. Денес ја отвораме изложбата која е посветена од 100-годишнината од раѓањето на Богдан Богдановиќ. Изложбата има поширок контекст и е посветена на ослободувањето од фашизмот и победата од Втората светска војна. Како и пред се обрнуваме внимание на Штипскиот меморијал, кој е едно познато дело на Богдановиќ, кое итекако оставило трага во штипската културна јавност. Изложбата ќе биде отворена се до 4 октомври, додаде Грујќ, нагласувајќи дека програмата ќе биде доста богата, пропратена со работилници за деца, на кои што тие ќе имаат можност да научат за културното наследство и за историјата на Штип. Izložba će biti otvorena do 4. oktobra. Изложбата ќе биде отворена до 4 октомври, а ќе има богата програма. Ќе споменам само неколку, како работилницата за деца, која ја имаме од следната недела и истата ќе биде преку целата седмица. На тие работилници децата ќе имаат можност да научат што е тоа наследство, односно што е тоа културно наследство. Со таа поврзаност и идентитетот, за историјата во Штип и секако креативно и ликовно да се изрази Богдан Богдановиќ, кој е бил познат по својата креативност. На изложбата ќе можеме да ги видиме сите архитектонски дела на Богдановиќ, како и неговите книжевни дела. I sva njegova književna dela. Инаку, меморијалниот комплекс во Штип, дело на Богдановиќ, и денеска сведочи за неговиот уникатен уметнички потпис и силното културно влијание што го оставил во регионот.